Колку стендапот е коректура на едно општество во целата своја сериозност и несериозност? Стендапот е многу сериозен. Мене ми е мило што една Франција има претседател стендап комичар. Бидејќи јас имав многобројни ситуации кога не работев само како стендап комичар, имав меѓувремено по струка кога работев, она што ми е, што сум магистрирала, што сум завршила на факултет, кога се контраше со мојата професија таму и ми правеа проблем као: „Ти ја работиш оваа работа, ама си стендап комичар, тоа зборуваш на микрофон, смета на репутацијата на фирмата и така натаму, изгледаш несериозно, изгледаш непосветено, изгледаш, не може луѓето да те сватат дека навистина си експерт во тоа што го работиш.“ И мене беше као, зошто луѓето не може да го поделат, ова е стендап комедијата, ова е мојата професија. И сите мислат дека не сум сериозна, а стендап комедијата е всушност најсериозното нешто на цел свет. Јас тврдам најодговорно дека се што ќе излезам на бина и ќе го кажам е вистина. Дали мене ми се случило, дали на другарки, дали на другари, дали на роднини мои, ја тоа што ќе го кажам е реалната слика за Македонија или општо за регионот околу што опкружува. Жалното е во тоа што во Македонија имаме малце преголемо его, или одбираме да се налутиме на шегите што се кажуваат, или као не ја бидува, не е смешно или не е смешен. А многу мудар човек еднаш има кажано: „Вистината е најсмешна на цел свет. Сите се смеат на вистината.“ Јас тоа сум го докажала во стендап и кога ќе кажам нешто што е вистина, сите се смеат најмногу. Работиш стендап во Македонија. Која според тебе е најскокотлива тема за македонското општество? За жал, за жал кажувам, бидејќи јас никогаш не ја работам, е политиката. Јас сум човек што секогаш се држи многу далеку од политика. Сум разбрала дека политичарите се луѓе со преголеми ега, кои не може да разберат што е шега, што е смеење, дури манифестации во Македонија кои се одржуваат со смеење на сметка на политичарите, знам дека излегуваат со компликации, па ќе се налути една страна па друга, ја избегнувам политиката. Ама за жал, луѓето најмногу, затоа што немаат избор како да се борат против тоа што се случува, на нив им е лична сатисфакција кога ќе слушнат стендап комедија за политиката. Ама мене ми е тажно, јас не сакам да се смеам на тие работи. Јас не ми е мене смешно тоа што се случува во Македонија. Тоа е тажно, треба да се среди. Можам да кажам јас шеги на таа сметка, меѓутоа не е нешто што треба да се смееме. Тоа е нешто што треба да се реши, треба да се среди. И политиката, за жал, е најсмешна кај нас, бидејќи, веројатно, како викаат, добро е да е смешно, ти ако не е смешно ќе биде трагично. Ама ја избегнувам секогаш затоа што ќе тврдам до ден денеска и понатаму дека не е нешто што треба да се смееме, нешто што треба да се смени. Фала. Фала ти.